На денешен ден се убиени петте струмички студенти. 13 август 1951 година сведочи за еден громорозен чин во кој беа убиени златни деца. Златната струмичка петорка, позната и како Струмичката петорка или петте струмички студенти. Приказната за петте струмички студенти е приказна за една предвреме згасната младост, приказна за една љубов кон нивните девојки, но пред се кон родното ВМРО и Македонија. Приказна за нова Голгота со трагичен крај. Но почетоците на оваа приказна датираат порано, со самото воспоставување на комунистичката власт меѓу народот се јавуваат првите знаци на незадоволство, а Струмица се истакнувала со незадоволството за гушењето на националниот дух на жителите, како и за одземањето на земјата. Токму ова резултирало со пројавување на голем гнев и револт меѓу граѓаните на град Струмица. Струмичката гимназија со своите ученици, младите и напредни струмичани, ќе стане местото каде што силно ќе се пројави идејата за ВМРО, за независна Македонија и за борба против новите комунистички власти. Првата акција се случува на 1 мај или Денот на трудот, 1946 година, кога помеѓу народот се разделуваат летоци со текст: „Долу експонатите на србизмот Димитар Влахов, Лазар Колишевски, Михајло Апостолски и нивните другари. Да живее духот на Гоце Делчев и Даме Груев.“